ništo, со мене можете да направите се. Не живееш само од јадење леп, туку од секој збор од устата на Бога. Со тебе можам се, Исусе, Христосе, со тебе можам се, Исусе, Христосе. Блажени сте вие, кога ќе ве срамат, прогонуват лажно заради мене. Ако некој те удри по десниот образ, заврти му го и другиот. Со тебе можам се. Мир вам, само тебе ти се поклонувам, само тебе ти верувам. Моето срце тебе ти припаѓа, те љубам Христе Боже до века. Мој Исусе, мој Господе, ти ме научи да ги љубиме сите. Мој Исусе, мој Господе, ти не научи и се уште не учиш да ги љубиме сите. Мир вам, Оче мој кој си на небесата. Те сакам, го повикувам Твоето име, Господе Исусе Христе. Ти благодарам што го даде Твојот Син. Делеска по православниот календар е Велики четвртак и луѓето се подсетуваат на тој ден дека има некој Господ што бил распран за секого од нас. Еднаш годишно, потоа се враќаат во светот. Видете, вистинско славење подразбира секој ден да е велик ден. Секој ден работиш за Исус, го бараш Царството Божјо и се ти се придодава. Те сакам, Господи Исусе Христе. Постојат временски одредници за пониската категорија на вера. За телесниот свет, датуми, годишници, да се подсетиш дека има Господ и на тој ден да појдеш кај Него. А другите денови да ги живееш за себе. Ние зборуваме да оставиш се земно и да врвиш по Исус, да работиш за Исус, да бидеш сотрудник, чии имиња се запишани сотрудници во книгата на животот, да го бараш, да го жеднеш Царството Божјо. Угледајте се на мене, 1 Коринтијаните 11, како и јас на Христа. Угледајте се на мене. Исус им вели, каде што сум јас, таму е мојот слуга, угледај се на мене, постапувај како Исус, љуби како Исус, простувај како Исус, не осудувај како Исус. И работи за Царството Божјо, дозволи му на Духот да зборува низ тебе. Ве пофалувам, браќа, зашто во се си спомнувате за мене. Дај Боже. И ги држите преданијата така како што сум ви ги предал. И Исус вели, што значи тоа? Заповед. Љуби го својот ближен како себе си. Дали го љубиш својот ближен првин околу тебе, а потоа и соседите и тие што не се како тебе? Ако немаш доволно љубов, повикуваш Исус да дојде во твоето срце, сигурно немаш без Исуса љубов. Сакам уште да знаете дека глава на секој маж е Христос. И тоа го има на повеќе места кажано. Секоја мисла да биде покорна на Исуса Христа. Значи, Он да мисли, Он да зборува. Кога ќе ве приведат, не грижете се што ќе зборувате. Духот на вашиот Отец ќе зборува низ вас. Значи, тоа е глава. Да не бидеш ти автокефален, туку Христокефален. А на жената, мажот е глава. И сега ние го имаме жената, која може да е душата, и змијата, која е тоа што ти сакаш, односно двојазични и тројазични. На жената, мажот е глава. На Христос пак глава е семокниот Бог. И тој зборува за едно тело. А ние, секој мисли само на себе си и не може да го разбере тоа. Што значи да бидеш едно тело со Исус?
Затоа тој вели, не станувајте робови на луѓе, чувајте ги душите и телата ваши чисти. Секој маж кој се моли или пророкува со покриена глава. Ти треба да ја откриеш главата. Дека Исус е твојата глава. Над Исус е главата на Таткото Небесен. И дека ти се враќаш повторно во покорност и послушност во неговото тело. А ти да зборуваш од себе, тогаш ти си ја покрил главата, значи покриена глава, да не покажеш свеќата се слава на свекник, дека Исус е твојата глава. Така ја срамотиш својата глава. Кој зборува од себе, тој ја бара својата слава. Во Јован. И голем број водачи, проповедници зборуваат од себе по канони, по догми, по деноминации, по правила, по доктрини, наместо да дозволат Духот да зборува. Духот да зборува од нив. Секоја жена која се моли, а тоа значи душа, жената и црквата. Исус е младоженецот. Ние по повеќе нивоа треба да го разбираме. Телесниот човек мисли дека се однесува само на жената. Не се мисли на твојата душа, дали е откриена или покриена. Дали си гологлав? Немаш глава Исусова, тоа значи гологлав. Ја срамотиш главата своја. Значи како да си стрижен, бричен. Па тој потоа го има тој момент. Со долги коси жената им била косата за покривало. За да се разликува што е маж, што е жена. На почетокот во Битие вели машко и женско ги создаде. Потоа види дека не е добро. Не е добро за човекот да биде сам. Му испрати сон и извади едно ребро. Затоа човекот има потреба од жената, му недостасува реброто. Делот од него за да го научи како се љуби. Ако жената не сака да се покрива, тогаш нека се стриже. Тогаш се кастри и се стриже. Гранка која не дава плод. Душата сакаш ти, душата си ја сакаш, па ќе се истрижеш на крај. Ќе ја загубиш. Ако пак грдо за жена да се стриже или бричи, нека се покрива. Со кого? Со Исус. Со мажот, со Исус, со Отецот. Зборува за покорност и припадност на едно тело, зашто не е мажот од жената. Исус не е од црквата. Туку црквата е од Исус, жената е од мажот, душата е од него. И се однесува и за маж и жена. Мажот не е создаден за жената. Жената е создадена. Не е добро за човекот да биде сам. Душата е создадена. Вдахнат дух. И тоа е на повеќе нивоа. Затоа жената треба да има на главата знак. И кој го има знакот белегот на челото од Исус нема да биде мачен, како сега, например, со короната, што се исплашија. Демони на смртност ги наваса. Знакот мажот треба да има над неа поради ангелите. И тие се покриваат со чаршав. Ние зборуваме за покривање во духот со Исус. Тој вика, не и дозволувам на жената да проповедува. На душата сама, па да, сама, како што сака таа. Но нема повеќе ни машко ни женско во Исус, ако се предадеш во Исус. Како што вели, после воскресението, тие нема да се мажат и женат. Тие се ангели на небесата. Па сепак ниту жена е без маж, се мисли на жена и маж, и на црква без Исус, ниту маж е без жена во Господ. Исус е младоженецот, ние сме невестата. Зашто како што е жената од мажот, душата е вдахнат дух од Отецот, така и мажот преку жената зборува на телесно ниво, а се е од Отецот. Се е од Отецот. Се, ова се. Овој паднат свет, оваа долина на сенка смртна. Те сакам, Господи Исусе Христе. Пресудете сами во себе доликува ли жена да му се моли на Бога гологлава. Тоа значи душата сама да си се моли. Без мажот, без Христос, без Отецот. Нели и самата природа ве учи дека е срамно за мажот да има долга коса, покривало. Тој треба да се открие. Свекник се става на светло, на маса, на астал да го видат сите, но ако треба да кажеш која е твојата глава, но ако жената си ја остави косата,
таа е украс за неа. Бидејќи косата ја даде на место превес. И тие сега анализираат во косата има сексуалност, затоа се покрива. Тоа зборува на телесно ниво. Зборува за мравките и за звездите. А ти си една мравка и ништо не можеш да разбереш без духот. Без духот не можеш да го разбереш ова слово. Те сакам, Господ Исусе Христе. Но ако некој сака да се препира, вака е, така е. Така еден брат, зашто носев трака, беше минус надвор, минус 7 и потоа видов дека настинувам наве. Кога снимам на минусни температури. Ставив трака и затоа што сум проповедал со трака, не сум го почитувал Библијата. Сум ја покривал главата. Тој мисли физички, а не разбира духовно дека ја истакнувам Исусовата глава, дека јас немам ништо, не знам ништо. Отецот зборува низ мене. Така и овие слова не се од мене. И вие сеќавате мир и некој од вас исцелување, ако допрете се таму и кажете прости ми Исусе, се покајувам Исусе, простувам на сите, никого не осудувам, дојди во мојот живот и помогни ми и болката исчезнува, а потоа треба да го чекориш со Исус. Ние немаме намера да се препираме ниту црквите Исусови. Црквите Исусови, Божји. Црквите не се на деноминациите и на луѓето. Значи, тие се поистоветуваат со деноминација. Лутерани, например, протестанти, и ние имаме сега за пописот да се пишеме протестанти. Православни или католици. Јас можам само на Исус да се пишам. Не на некоја телесна поделеност на земјата. Заповедувајќи ви го ова, не можам да ве пофалам дека за подобро, туку за полошо се собирате. Ако се собирате еднаш годишно или немаш време за Исус, пак си се враќаш на својот еден ден, имаш одредница, денеска е тој ден. Воопшто не е тој ден. Ние зборуваме за едно тело, за едно време, се присутност. Прво пак слушам дека кога се собирате во црква, се појавуваат расколи меѓу вас, во што делумно верувам. А има потреба меѓу вас да има и разделување, за да се истакнат подостојните меѓу вас. И најчесто луѓето не сакаат да се остават традициите, не сака да се промени сед извесен период, телото се враќа на сатаната, таму каде што припаѓа. Не можеш да доаѓаш овде лицемерно, да бидеш сотрудник Исусов, чии имиња се запишани во книгата на животот. Ти уште не си поминал фазата раб Божји и слуга Божји, па да му предадеш се на Исус и да служиш. Знаете, и Исус го распна во Синедрионот, тој сака да им ги земе обредите и традициите на израелците, слично како во Македонија. Те сакам, Господо, но кога се собирате така заедно, те сакам, Господи Исусе Христе, тоа не значи дека јадете Господова вечер. И повторно една средба. Тие беа излезени од протестантска заедница затоа што водачот на заедницата навистина има дух на контрола, себељубие, заради непростено однос на разведени родители кон мажите, посебен однос, алчност за пари и така натаму. И сега да правиме Господова вечер, јас им велам, нема потреба да се става лепи вино. Ти мисля дека тоа е лебот и виното. Но ќе дојдеме до тој момент. Зашто на јадењето секој брза да ја земе својата вечера. Исус вели, јас имам храна што вие не ја знаете. Мојата храна е да ја извршувам волјата на оној што ме прати. Тоа е храната, кога ја извршуваш волјата. Јадете, ова е моето тело. Човек не се храни само од леп. Така ти доаѓаш да си испееш песни, да се израдуваш, а немаш време и нерви за некој што не разбира. Кој дошол во групата, прашува разни работи. И тој останува гладен, а ти се опиваш во дух. Ние после средбите со трудниците сме пијани во духот. Немате ли куки за да јадете и пиете? Можеш дома да пееш и да се радуваш, ако твојот дом си му го предал на Исус. Или ја презирате црквата Божја, дека сме ни едно тело, и ги срамотите оние што не се имотни, што немаат толку во духот. Што да ви речам, да ве пофалам ли за тоа? Не пофалувам. Јас го примив од Господ она што ви го предадов. Тоа е што доаѓа. Тие предаваат доктрини, канони, предавања од пред многу години.
Она ноќ кога го предадоа, зеде леп. Исус зеде леп за да им покаже слика, а претходно сакам ова да ви го прочитам, 10 Коринтијаните 17. Прво, лебот е само еден. Еден е лебот. Едно тело сме ние многуте. Едно тело сме. Зошто сте се поделиле тогаш? Заедници. Причесници сме на еден леб. Исус вели, јас сум лебот. А и им го крши лебот да им покаже. И тие сега јадат леб и мислат дека тоа е тоа. Леб и вино и так. Што да ви речам? Значи, зеде леб Исус, откако се благодари и го раскажува тоа како приказ да не размислуваат што значи тоа. Дека сме едно тело, еден леб сите. И откако заблагодари го прекрши и рече, земете и јадете. Ова е телото мое. Тој вели, јас имам храна што вие не ја знаете. Мојата храна е да ја исполнувам волјата на оној што ме прати. Кога ја исполнуваш волјата на оној што те прати, тогаш ти јадеш од храната. Кој не работи не треба да јаде. И ти тогаш јадеш од духот. И твојот дух ќе се распломти. Кој се крши за вас, правете го ова за мој спомен. Тој им кажува дека тој се дава како леб на сите. Се раздаде. Ја дава душата своја за овците. Лебот го дава. За да биде портата на спасението. По вечерата исто така зеде и чаша, па рече, оваа чаша е новиот завет во мојата крв. И тие пијат вино, да тој пролева крвта. Тој кажува, го дава својот живот. Добриот пастир. Правете го кога ќе пиете за мој спомен. Што да правиш? Па да се раздадеш за Царството Небесно. Да одиш за загубената овца. Да го објавуваш Евангелието. Тој вели, мнози на не беа по негова волја и изгинаа во пустината. Си беа по својата волја и ти си во пустината, ќе изгинеш во пустината. И денеска велат, денеска е голем четврток. Нема никаков голем четврток, човеку, ако не застанеш пред Исус. Еднаш ќе се подсетиш, ќе кажеш нешто, ќе викнеш Христос воскресне и не веруваш во ништо, се враќаш во светот, во калта, во блоеницата, бисерот пред свињите. Зашто секогаш кога ќе го јадете овој леб, кога ќе исполнуваш волјата на оној што те прати, кога ќе ја пиете оваа чаша, ќе постапувате како Исус, вие ќе објавувате смртта на Господ додека тој не дојде. Значи кога ќе постапуваш како Исус, кога ќе љубиш како Исус, кога ќе правиш се како Исус, кога ќе се претопиш и кога ќе бидеш главата, Исус ќе биде, а ти ќе бидеш дел од телото, душата твоја ќе има тогаш покривало, покриена е во Исус. Ќе објавувате смртта на Господ. Зато оној што недостојно јаде од овој леб, се причестуваш, јадеш вино, пиеш, немаш љубов, се враќаш во светот, пие од чашата Господова. Виновен ќе биде спрема телото и крвта на Господ. И тие се причестуваат со леб и вино, мислат дека тоа е. Видете, дали си ти лебот? И се раздаваше прашање. Но секој човек да се испита сами од себе, потоа да јаде од овој леб. Значи, лебот е само еден, Исус, едно тело сме многуте, сите сме причесници од тој леб. Ако ја пиеш горката чаша на Исус. Зашто кој јаде и пие недостојно, тој го јаде и пие своето осудување. Велиш дека си во Исуса не си. Бидејќи не го разликуваш телото Господово. Ти треба да си покриен. Мажот е гологлав да каже дека Исус го води. Не ништо свое да зборуваш од себе, а жената, душата твоја, да биде покриена со Исус и со Отецот. Па затоа меѓу вас има многу немокни и неаки се разболуваат еве од ковид христијани. Па тоа ви е аларм дека нешто не е во ред во базичниот однос кон Исус. Тие што веруваат за кратко време се оправаат. Некои потешко поминуваат, некои умираат, бидејќи не го разликува. Значи, затоа меѓу вас има немокни и неаки. Мнозина и умираат. Христијани, водачи на цркви, зашто ако бевме се испитувале сами себе, немаше да бидеме осудени. Но судејки не, Господ не превоспитува. Тој ти дава моменти за да не бидеме осудени заедно со светот. И тој си го велам, кога ќе почне да те учи на ситно, ќе те боли раката, ногата, главата, умот, ќе повраќаш, ќе ти се врти во главата. Тогаш застани и прашај, Господе Исусе Христе, што треба да покајам? Прости ми. Дали си излегол од законот на љубов така да се наплаќа четворно, око за око, зап за зап и повеќе? Затоа, браќа мои, за да не бидеме осудени со светот,
Кога се собирате на јадење, дочекувајте се еден со друг. Ние често доаѓаат луѓе, не ќе да се промени истото. Мрмори во пустината. На крајот не си за овде. Ние сме сотрудници, зборуваме за исчекор, да сакаш да работиш за Царството Божјо. А ти не си дошол до степенот на слуга, на роб Божји, да се предадеш во собственост. Кога се собирате на јадење, дочекувајте се еден со друг. Ако пак е некој гладен, нека јаде дома, за да не се собирате за осуда. И често луѓето, знаеш, немаш нерви за некој. Јас не постапувам од себе си, чекам водство. И кога по извесен период ќе дојдеме до степен од тројца сведоци од заедницата, дека тој не ќе да се промени, не сака. Сака да си остане тоа што е. Неговата идентификација може би католик, православен, протестант. Тоа значи земна црква. Бидејќи вика не го разликува телото Христово. Телото Христово е вистински да живееш во Исус. Ти да бидеш лебот на животот како Исус, да се раздадеш. И твојата крв да биде и крвта Исусова, да не е пролеана заедно. Ако пак некој гладен, нека јаде дома, а другото ќе го наредам кога ќе дојдам. Те сакам, Господи Исусе Христе, пишано е. Ги проучувате писмата. Мислите ќе ви дадат живот вечен. Ти мислиш. Значи, главата не си ја открил, покриена ти е со тебе. А не доаѓате кај мене Исус за да ви дадам живот вечен. Цитираат, земаат готови цитати, се китат со нив како новогодишна елка со лампиони. Погрешно ги вметнал сатаната, еднаш спасен за секогаш спасен. Себе праведен, еднаш праведен за секогаш праведен. Исус платил, ти си сега праведен. Те сакам, Господи Исусе Христе. Тоа се варосани гробови, а внатре во нив нема живот, нема љубов, го нема Исуса. Погледни во нивниот живот, дали ја живеат Исусовата победа над смртта, сатаната, болестите. А тие го читаат Словото како приказна статистика, раскажуваат, печалат знаење кое возгордејува. И немаат љубов, го немаат Исус кој ослободува. Кога се наполниш со стихови мртви, како со камен, ти немаш место во срцето за Исус. Цитатори на мртви слова, без дух и Исус. Тогаш Словото убива, само Духото животворува. Живо Слово е Слово во Исус, во Неговиот Дух, во твоето срце, да го живееш тоа Слово, не да го цитираш. Ти си тогаш живо Слово. Ти си тогаш лебот на животот. Тогаш правиш Господова вечера. Тогаш јадеш од храната, која ние не ја знаеме, да ја исполнуваш волјата на оној што те пратил, да ги љубиш сите. Он доаѓа, он дава живот вечен. Тогаш он доаѓа во твоето срце. Он е Слово живо во тебе. Ако останеш во Неговото Слово, а ти се држиш за себе, за своето, не ја даваш душата твоја. И ќе ја загубиш. Значи, душата твоја нема покривало, сакаш откриена да биде. Мојата душа. Не зборуваме за душа во Исус. Добриот пастир Исус, Неговиот сотрудник, слуга, го дава животот, душата своја за овците. Се раздава како левот. Исус вели, каде сум јас, таму е мојот слуга. Дали си таму каде што Исус, болните, гладните, осамените? Патеката, тесната патека која води кон животот, не можеш да ја врвиш телесен. Во телото еднаш годишно да дојдеш да кажеш денеска е тој ден, или да цитираш само да пееш песмички и да мислиш спасен си, не треба ништо да правиш. Не можеш во телото да ја врвиш таа патека, туку во духот. Но ако си ти телесен, како да го разбереш тоа? Пишано е, телесниот човек не го разбира духовното. Можеш ли да одиш по вода? Синко, како Исус. Можеш ли да ја кажеш на планината, стани и фрли се
во морето како Исус? Можеш ли да ја исушиш смоквата која не дава душата, која не дава род? Можеш ли да се крстиш со крстението Исусово? Да бидеш лебот на животот како Исус? Да даваш храна која ние не ја знаеме, да исполнуваш волјата на нешто ме прати? Човек не се храни само од леп, туку од секој збор што излегува од устата на Бога. Крштението Исусово, да се распнеш стариот ти, да ја испиеш горката чаша, да речеш: прости им, татко, кога ќе те распнат. Не знаат што прават. Кога те распнуваат. Знаете, кога гледате дека мојот народ гине од незнаење и страдате, тоа е веќе Христов сотрудник, сонаследник. Првото страдање кога ве боли нешто како знак дека сте во греот, второто кога треба да се оставите сами од себе си, да умре стариот човек и да се новородиш во Исус, а третото е дека твојот народ гине од незнаење. Треба да умреш ти, да бидеш семе кое се фрла во земја за да даде род. Или ќе цитираш од далеку, еднаш годишно, два пати ќе се сетиш дека има некои датуми. Или ќе цитираш од далеку, а не доаѓаш кај Исус. Не доаѓате кај мене, вели Исус, да ви дадам живот вечен, ги проучувате, цитирате словата, а не доаѓате кај мене. Ете, тоа е како да дојдеш кај Него, вистински да дојдеш и да му предадеш се, својата собственост. И тогаш ти си Христокефален, он е главата. Таткото, Исус, мажот, жената, душата, заедницата. Не биди варосан гроб или исечена гранка, исечена елка која не дава плод, елка која се кити со стихови лампиони, мртви стихови, туку калемена гранка на лозата, што дава многу род и род да принесете. Дојди при Исуса и предај му се во собственост. Те сакам, Господи Исусе Христе, угледајте се на мене, како јас на Христа, вели апостол Павле, и јас ви го велам истото. Значи, те сакам, Господи Исусе Христе, потребно е меѓу вас да има и разделувања, за да се истакнат подостојните меѓу вас. Кога се собирате заедно, не значи дека јадете Господова вечера. Тие мислат дека јадат и пијат. А тој вели, ако се бевме испитувале сами себе, немаше да бидеме осудени, но судејки не, Господ не превоспитува за да не бидеме осудени заедно со светот. И уште еднаш као оној стих, лебот е само еден. Едно тело сме многуте, 10 стих, 1 Коринќаните 17, зашто сите сме причесници од еден леб. Тоа подразбира Исус вистински да живее во тебе, Он да зборува во твоето срце, да те учи и обликува. Он да ги врши делата, а ти да се усовршуваш во љубовта. Те сакам, Господи Исусе Христе, секој ден живеам за Исус, секој ден е велик ден, ако сакате со телесниот јазик, ако чекорам по Него и застанам, исчекорам од пустината, да бидам по волјата на мојот Отец, да ја хранам душата со храна која ние не ја знаеме, тоа е да ја исполнувам волјата на Отецот Небесен, да ги љубам сите и да работам за Царството Божјо. Ако ве боли нешто, допрете си кажете: Исусе, прости ми, се покајувам за секој греф, им простувам на сите, никого не осудувам. Се покајувам, те поканувам да дојдеш во моето срце и за гревовите на моите предци се покајувам. Покажи ми што треба да покајам, покажи ми како да простам, да не осудам. Ја прифаќам Божјата воја во мојот живот. Амин до Божјо Царство Небесно. За секогаш Исус. Амин. Да направите ништо
tome ne možete da napravite se. Ne živeš samo od jadenje lep, tuku odsekoj zbor odustata na Boga. So tebe možem se, Isuse Hristose, so tebe možem se, Isuse Hristose. Blaženi ste vi